Кој е најдобриот подарок што сте го добиле во предизборна кампања? Која партија, условно речено, најдобро дарува? Сега за сега ни една. Искрено. Ова година сум го добил од Петре Шелегов Енкава и Бршура. Кој е најдобриот подарок што сте го добиле во предизборна кампања? Која партија најдобро дарува? Па до сега не сум добила никаков подарок, освен оној материјал пропаганден што го дават нели, за својата програма и вообичаено пенкал. Да, други подароци од ниједна партија до сега не сум добила. Нема ни еден не сум добил. Подарок? Нема. А, нема. Ниједен. Никаков. Подарок? Никаков. Добро, нема некоја партија која што е добра во дарување? Не, за мене ни една. Зошто? Ни од една, ни од друга. Јас сум стара генерација. Старата генерација имаше други планови изгледи на тоа. Ова е све срушено. Младите нека си терат напред. Јас сум стар човек. Имам 86 години и пожелувам све најубаво на сите партии, си ми почитувам, си одам на гласање на тоа. Тамо, на гласањето, како ќе е одлучено на последниот момент, секој ќе добие глас, значи мојот глас на тоа ќе биде среќен. Толку. Не сум добил никаков подарок. Али пред известно време сам некој чадорчини, например. И е во ред, практично се наоѓа. Која политичка партија дава најдобри подароци за време на предизборна кампања? Не знам. Сте добиле некој нешто? Не, не сум добила. Ништо не сум добила, не ќе ми да добија. Као прво. А да ти кажем, ништо и ништо не ни до предизборна кампања. Никој ништо не ни до... Не треба да ни дава, ама пред сега само кампањата. Кој е по-добор, нека победи, никој не треба ништо, само пензијете да ни ги дада и млади да се запосля. Разбра? А никој ништо не ќемо да ни даде. Ние сме стари люди, не ни треба, ние да ми дадемо... Да ви дадемо вас, млади, да уживате, нас не ни треба више. Немам добиено, уште ништо. Не, ништо, ниту една политика.